Во 21-виот век проблемот со водата за пиење е решен во Штипската приградска населба Балканска. Околу 600 жители кои живеат покрај реката Брегалница и на само 2 километри од филтер станицата, речиси 30 години ги молеа локалните власти да им го решат проблемот. Низ нивните чешми течеше техничка вода од поранешниот текстилен комбинат Македонка, а за пиење биле принудени да купуваат флаширана вода. Никош не сме имале проблеми, ше има црно, гамно, топри. Не е било баш најурен. Водата беше многу нечиста. А по некои години, пред неколку години, се појави болеста жолтица во нашата населба. Имаше луѓе што лежеа во болница, што беа завршија во болница од водата што е нечиста. Се радувам, живот во водата е живот. За да пристигне цивилизацијата во Штипската населба Балканска, инвестирани се 300.000 евра од буџетот на општината. Во моментов на системот се приклучени околу 200 жители. Можам да кажам дека веднаш продолжуваме со приклучување и на горниот дел од населбата Балканска, каде што за неколку месеци ќе можеме официјално и да го затвориме овој проект и целата населба Балканска да биде приклучена, сите жители. И очекувам веднаш потоа да продолжиме кон населбата Чардаклија и потоа кон населбата Македонка. Во источниот регион проблем со чиста вода за пиење и немање на канализациони мрежи се соочуваат и мештаните на поживите села во Кочанско поле, каде што се уште се пие вода од домашните бунари. Анализите се поразителни. Само 18% од населените места во земјава се покриени со канализациони мрежи. Но со инвестиција од државниот и од општинските буџети се очекува овој процент да се искачи на 40. Немањето на основни услови за живот во селата, но и во одредени населби во источниот регион е една од причините за неколку деценијската миграција на населението.